Коронавирусот коси низ светот. Милиони заболени и јадници жртви. Од друга страна, загадувањето се намалува, а според експертите тоа е главната причина за тоа е застојот во глобалната економија. Ова е и темата за оваа недела и одиме најпрви со прилогот на Гоце Атанасов од Прага. Откако глобалната економија е во застоја, на голем дел од населението му е наредено да остане дома, еколозите сметаат дека така наречената сребрена обивка, односно емисијата на јаглерод диоксид во атмосферата, може да падне годинава за најголемо количество од Втората светска војна. Росин Коман е асистент професор за земјата и животната средина на Универзитетот Колумбија во Њујорк. We've been measuring CO2 there since about January, and we have about 6 months of data from last year to compare it with as well for the same time period. And it's been quite surprising to see how much of a reduction in CO2 we're seeing. Но подобрувањата, иако се зачудувачки, се од сите можни погрешни причини. Затворени фабрики, приземјени авиони и милиони луѓе принудени да останат дома. So the reduction in traffic has been about, some say 30%, some are saying more. This is the cleanest we've seen since we started measuring. Меѓутоа, експертите предупредуваат дека без структурни промени, падот на емисиите би можел да биде со краток век на траење. It's a short term, okay, at least there's something improving. If you're asthmatic, it's much nicer to go for a run right now. It's not going to last that long. So as soon as everybody gets back to normal, these emissions are going to start, unless we decide to do something different. Со тоа што владите лансираат огромни стимулативни пакети за да ги извадат економиите од колапс, некои инвеститори гледаат дали земјите ќе започнат да прифаќаат политики што потикнуваат извори на енергија со пониска емисија на јаглерод диоксид. Председателот на Global Carbon Project и професор на Универзитетот Станфорд Роб Джексон вели: If the economy stays slow, if transport stays down, we could see a drop in carbon dioxide emissions this year of 5% or more. And that may not sound like that much, but we've never seen that in the past 75 years, maybe going back to the end of World War II. Откако светските емисии на стакленички гасови се намалија како резултат на глобалната финансиска криза 2007 и 2008 година, тие потоа се покачија за неверојатни 5%, вели Джексон. Моделот на брза реакција веќе започна да се развива во Кина, каде емисиите паднаа за околу 25%, бидејќи земјата ги затвори фабриките и воведе строги мерки за движење на луѓето, за да го запрат ширењето на коронавирусот на почетокот од оваа година, но оттогаш се вратија во нормален опсег. Овој вид на еластичност ја потенцира големината на економската трансформација, што ќе биде потребна за да се исполнат целите на меѓународниот договор од Париз во 2015 година за избегнување на најкатастрофалните сценарија на климатските промени. Со тоа што владите лансираат гигантски стимулативни пакети за да го запрат колапсот на економијата, инвеститорите сега гледаат да видат колку Соединетите држави, Кина, Европската унија, Јапонија и други ќе одат далеку во прифаќањето на извори на енергија со ниска емисија на јаглерод диоксид. И во Македонија природата се буди, во градовите се слушаат птиците, во урбаните средини се појавија некои досега невидливи животни видови. Короната ги напаѓа луѓето и што може од ова да научиме? Од Скопје, Владимир Калински. Човечките активности се намалени и во Македонија. Во градовите има помалку бучава, а значително повеќе се слушаат звуците на птиците. Според активистите за заштита на животната средина, враќањето на биодиверзитетот во урбаните средини е очигледен показател дека планетата здивнува од намалените човекови активности. Од граѓанската организација Охрид СОС деновиве информираат дека поради намаленото присуство на луѓето на Охридското пристаниште забележани се некои одамна невидливи видови животни, како големиот нуркач. Лебедите навлегуваат кон чаршијата, а пак други врсти се охрабрени и слободно се чувствуваат во паркови и зелени површини. Во недостиг на градска бучава се слуша пеењето на птиците, велат од Охрид СОС. Иако засега нема прецизни податоци колку е намалено загадувањето во земјава, според активистката Елена Николовска од Центарот за истражување и информирање за животната средина Екосвест, целосната слика за случувањето во природата додека луѓето се дома ќе биде позната набрзо, наведувајќи дека ќе добиеме доста интересни податоци.
Изненадува колку луѓето кои живеат во урбани средини деновиве уживаа во звуци на разни птици поради недостаток на сообраќај и вообичаен хаос. Значи, дури луѓето се чувствуваат пријатно и во иднината, треба во блиска иднина, ќе треба да градиме општество во кое сите ќе се чувствуваме така здраво и пријатно. Фосилните горива се главната причина за загадувањето и климатските промени. Николовска вели дека Македонија глобално не е голем загадувач, но посочува дека енергетските политики на државата треба да бидат насочени кон искористување на обновливите извори на енергија. Македонија неодамна донесе нова стратегија за енергетика, а еколошките организации оценија дека е направен значителен чекор кон нискојаглероден развој. Треба да започнеме да интензивираме повеќе, да си го искористуваме, да искористуваме можноста за производство на електрична енергија од чист извор, како сонцето, например, кој што го имаме во изобилие, и нешто кон кое што би требало да се свртиме уште пред 10 години, кога ме прашате мене, и да се свртиме повеќе на одржливо искористување на почвата. Тоа сега не го правиме. Одржливо искористување значи планирање на тоа што садиме, планирање на тоа секоја парче на обработлива почва како го користиме. И секако значи планирање на урбаното живење. За сега никој не може да каже до кога ќе трае кризата со пандемијата на новиот коронавирус, но ситуацијата укажува на потребата државите, активистите и граѓаните да ги зголемат свеста и напорите во борбата против загадувањето и климатските промени, со тоа во заштитата на здравието на луѓето и на планетата. Тоа беше се во ова издание на темата на неделата. Следете на slobodnaevropa.mk и на нашите социјални мрежи. Довидување.